Механизација на компанијата Гранит Фресине ги започна активностите за расчистување на теренот околу мостот на река Брегалница кај Зрновци, за негово рушење и изградба на нов мост. Се сечат дрвјата околу мостот, се отстранува железната ограда, како и дел од подпорните ѕидови. Мостот веќе е забранет за сообраќај, а жителите од и кон Зрновци поминуваат по новото алтернативно решение, кое е изградено со пропусти на реката Брегалница на 100 метри јужно од мостот. Еве, конечно денес започнавме со изградба на работите околу изградбата на мостот на реката Брегалница. Јас во ова прилика најпрво сакам да се извинам на граѓаните на нашата општина, што имаат трапение досега. И тоа исто така сакам да кажам дека сето ова време навистина беше потребно за припрема на проектна документација, после тоа да се обезбедат финансиски средства. Исто така, значи, самата тендерска постапка инсистираше неколку месеци време, така да навистина мислам дека на време ги почнавме работите. Се работи за современ мост, мост кој што ќе може, значи, да го користат и тешки теретни возила. Овој мост ќе биде со должина од 96,5 метри, со ширина од 7,90 метри, значи тука се ставени самите тротоарчиња околу самиот мост. Финансиските средства за изградба на мостот од 45 милиони денари се обезбедени од Европската Унија, фондовите за санација на штети од поплавите имплементирани преку UNDP. Според Станков, мостот се очекува да биде завршен до средината на идната година. Инаку, за жителите од Зрновци и неколку населени места од оваа општина и понатаму важат алтернативните патни правци преку Виница, Конкочани и преку Мородвис, Теранци и Облешево.